Двајцата ортаци со бочвето од киселина, што имаа криени пари во бочвето. Чита Александар Стадојков. Си биле двајца ортаци меанџии и двајцата се краделе. Секој парите што 'и крадел, ќе си 'и пуштал во бочвата од киселина, без да знае едниот оти другиот пуштал пари во киселината. Бидејќи двата се крадеа, до годината споимеа да се делат. Чуќи секој знаеше оти има многу пари скриени во киселината и се надеал да го земи тој бочвето со киселина. На годината се видеа есапо и почнаа да си делат сѐ што имале во меаната. Кога дошла работата за бочвето од киселината да го делат, секој го сакал да го зема и почнале да надаваат. Кој од кој поеќе пари давал, само тој да го земи, чунќи знаел оти имало пари скриени во него. Се чуделе луѓето што 'и делеле, зашто толкуа пари да надаваат за една бочва киселина. Најпосле се потсетија луѓето оти треба да има нешто во киселината и проборичкале, та усетиле оти има пари криени од двата ортаци и се изочи работата оти двата краделе, та се застрамиле. Спроти ова, има една друга со двајца ортаци меанџии, што закопале еден ќуп и го поклопиле ќупот со една голема и тешка плоча, што одвај да се крева со лостој. Плочата била дупена за пуштање парите во ќупо. Со прво сефте сториле двајцата ортаци и пуштиле по еден грош во ќупо, за по една ока видо што се честија и аирлија си рекоа да му биди ортакламата. Тргнале да продаваат вино и ракија и да земаат пари. Секој што земаше пари, ќе отрчаше да 'и пушти во ќупо. Арно ама не 'и пуштал во ќупо, ами во џебо 'и пуштал. На годината викнале луѓе да сторат есап и да видат колку ќарке имаат. Зеле лостој и ја дигнале плочата од над ќупо, за да извадат парите што 'и пуштиле. Секој се надевал оти ортакот 'и пуштал парите што продал вино и ракија, а пак кога ја кренале плочата, што да видат? Во ќупо саде двата гроша што 'и пуштиле кога сториле двата сефте. Се погледнале еден со други и мавнале со глава. „Абре, ами ти де си пуштал пари во ќупо да ошверишо?“ му рекол едниот на другиот. „До овде јас не сум те знаел да си неверен.“ „Извај капата, удри ме, пријателе“, му одговорил другиот. „Ако јас не сум пуштал, ама ти барем си посалам од мене, оти ти не си пуштил.“ „Е, како он, така ѓон сме били, туку дај ми го едниот грош мене и земи го едниот ти, да надушам у сега кој работи со правина.“